Во четирите православни храмови во Прилеп, Света Петка, Свети Кирил и Методи, Свето Преображение и Свето Благовештение, по 13-ти пат се спроведува хуманитарната акција за големиот христијански празник Божик, која што ја организира неформалната хуманитарна организација Свети Никодим Тисмански и Прилепски. На средината од овие цркви се поставени добро познатите црвени кутии, каде граѓаните можат да донираат средства. Кутиите во црквите ќе останат до 28 декември. Со собраните пари се купуваат прехрамбени производи и хемиски средства, кои што им се даваат на социјално загрозени семејства. Граѓаните исто така може и тие, освен пари, да донираат и намирници. Значи, обично собраните средства се повеќе финансиски средства за оваа акција, но имаме и доста донации во намирници, во храна, нормално. И сега сакам да упатам еден апел, оние што планираат да донираат храна и такви некои намирници, да бидат тие нерасипливи, да бидат, да речем, таков вид на храна, да можеме да им ја однесеме, оти добар дел од луѓето кај што им носиме од овие пакети, немаат никаде да ја чуваат, немаат ни фрижидери, немаат ни струја, некои, за жал. Значи, со тие средства и со намирниците во храна се прават пакети за сите, подеднакво исти пакети, значи некаде околу 130, 140, 100, зависи од средствата кои што ќе ги собериме. Поголемиот дел одат во градот, тука некаде, значи, околу 80% и неколку покриваме околу 20% во поселските парохии во Прилепската општина. Во акцијата учествува и Македонската православна црква, како и бизнис секторот од Прилеп. Списокот на оние на кои што им се даваат овие пакети со храна и други намирници се прави заедно со свештениците, кои што најдобро знаат на кои семејства во нивната парохија им е потребна ваква помош. Покрај оние парични средства што ние ги одделуваме самите за во кутиите, учествуваме и со продажба на црковни свеќи на денот на Свети Никола, на параклисот во центарот во градот, и тие парични средства од свеќите одат исто во хуманитарната акција. Бизнис секторот секогаш не поддржуваат, една огромна благодарност до нив, до сите нив оние кои не поддржуваат. Оваа акција ја правиме во, да речем, во организација на црквата, но за Велигден, значи, ги активираме и сите тие фирми од бизнис секторот и поединци кои сакаат да помогнат, но секако и во овој период и во оваа акција не поддржуваат. Во секој случај не поддржуваат, значи. Вакви акции во Прилеп се организираат за Божик и Велигден, но оваа неформална хуманитарна организација функционира и преку целата година. Значи, во нашата црква, со благослов на владиката, имаме оставено една кутија која што преку цела година собира такви средства. Нормално, со тие средства, обично сега, овие последни години, за жал, пробуваме да се фокусираме и да помогнеме на многу семејства кои што имаат потреба финансиска, зборувам кои што се, значи, во некаква криза финансиска, поточно се болни, за операции, за такви работи, значи, обично во тој период од годината се фокусираме на тој начин да помогнеме, но и многу пати правиме и пак пакети за некои семејства кои што, ете, така се појавиле инцидентно или не ни се на тој список ние кај што сме помогнале и така. Во секој случај, преку цела година ние функционираме. Организаторите упатуваат апел да се соберат што е можно повеќе средства, за да може со акцијата да бидат покриени што е можно повеќе семејства на кои им треба ваква помош.